Дека ги чувствуваме придобивките од напливот нови технологии кои во целост ќе го изменат начинот на нашето живеење. Но меѓу нив еден значаен сегмент се уште останува недоволно покриен. Се работи за интегрирано дигитално решение за плаќање на трошоците поврзани со секојдневното користење на возилата, паркирањето, полнењето гориво или струја и патарините. Се проценува дека за 5 години овој пазар ќе порасне за дури 1000 пати на 11 милиарди долари глобално. Британската компанија Паркопедија веќе има развиена платформа со која целосно се опфаќаат овие услуги и тоа на наједноставен начин. Кога возачот, например, ќе има потреба од полнење на батериите на својот електричен автомобил, ќе добие информации каде се најблиските полначи и колку чини полнењето. Со еден допир со прст или пак со гласовни команди, тој бира каде сака да оди, а апликацијата ќе го резервира полначот за него и ќе го насочува ни со обраќајот. Кога ќе стигне на локацијата, на возачот му останува само физички да го приклучи кабелот, додека полнењето автоматски ќе биде активирано. Слично и со другите услуги, чие плаќање се врши еднаш месечно со збирна сметка. Паркопедија е глобален лидер во дигиталните услуги поврзани со паркирањето. Работи во 90 земји низ светот и во нејзината база се вклучени 70 милиони паркинг места.